Мислам дека сериозно нешто утнавме и се донесовме во ситуација во која младите тука не се среќни. Тоа е една вистина што мораме да ја признаеме. И тоа не го гледаме само во тоа што младите бегаат. Значи, овде се останети само оние што не смислиле како да побегнат, туку и оние што се тука се соочуваат со сериозни проблеми, имаме проблеми со менталното здравје кај младите, имаме проблеми со инклузијата, со прифаќањето на различноста, секаква различност. Живееме во поделени општества во кои етничките заедници меѓу себе малку и недоволно комуницираат, да не зборуваме за попреченоста како различност, за сексуалната ориентација како различност и така натака. Сето тоа ме прави и анксиозна и загрижена за тоа каде ќе расте моето дете и не моето, сите наши деца.